Аеродром е целосно запуштена општина. Сите досега што владеат со неа, го гледаат као личен банкомат. Брат, цело Скопје е ужас. Секоја скопска општина иста судбина. И ако не смениме сега нешто, отиде работава јавар. Кај си, бе? А шо правиш ти тука? Па снимам. Па и јас снимам. Па имам исти камерман. Е, па ај штом си тука, да ти покажам некои работи во Аеродром. Ајде. Ало, изгледа денес ќе ја капам. Све ова е државно земјиште. Ако победат истиве, овде ќе никнат нови згради. Нашиот план е да направиме ново општинско јадро со општинска зграда, дом на култура и парк со урбана опрема. А ова болештиеве што го трупаат цел град, сите општини мораат да се исчистат. Ако победат овие истиве, комуналните претпријатија во Скопје ќе се приватизираат. Тоа значи дека скопјани ќе добиваат уште полоши услуги и ќе плаќаат повеќе за овој смет. Е, ова е мостот, брат, на Маркова река, кој што секојдневно го користат жителите на Долно и Горно Лисиче. Дури за ваков мост земаа пари од унгарскиот кредит за да го направат. И ништо нема да направат. У последната година дена 7 милијарди евра не задолжија за да си прават избори. Е, тоа е работата. И ова е мостот што води никаде. Да, да. Како многу работи во град Скопје. Затоа во следните 4 години мора да се завршат сите недовршени инфраструктурни проекти, пошто град Скопје со децении му е гајле за потребите на граѓаните. А овој мост е една од тие клучни потреби. Затоа, терај работа во град Скопје, ја да ги завршам работи во Аеродром. Тоа е тоа. Се гледаме. Ајде. Еј, чекај бе, навака е патов. Ела.